Втората работилница од проектот „Младите успеваат заедно“ започна да се спроведува денеска во салата за состаноци на ресторанот „Амор“. Денеска, односно на првиот ден, учесниците преку работни групи ги презентираа проблемите со кои се соочуваат младите, а како најзначаен проблем тие го посочија отворање на младински центар каде тие ќе можат да се состануваат и да креираат и реализираат идеи. Дводневната обука за развој на капацитетите на младите во општина Кочани во рамки на проектот на „Светла иднина“, „Младите успеваат заедно“, имаме за цел да ги зајакнеме капацитетите на младите во општина Кочани во следниве области, а тоа се за темите планирање и развој на младинска иницијатива, учество на младите во процесот на донесување на одлуки, исто така за позитивни пракси во делот на волонтерството. Работилницата продолжува и утре, а координаторите очекуваат да се развие младинската иницијатива кај младите средношколци за формирање на младински центар, а присутните да се едуцираат како да се вклучат во волонтерството како процес.